Почитувана македонска јавност, почитувани претставници на медиумите, оваа пресконференција свикавме со цел да информираме дека пратеничката група на Левица поднесе интерпелација на претседателката на Комисијата за социјална политика, демографија и млади Илира Даути поради блокадата на Законот за бранителите. Блокадата на Законот за бранителите се одвива во следниов редослед. Прво, после изгласувањето на потреба за носење на законот на пленарна седница, согласно деловникот, претседателката на комисијата беше задолжена во рок од 24 часа да свика седница на комисијата за разгледување на Законот за бранителите. Таа тоа не го стори. Потоа, согласно деловникот, беа собрани потписи од членовите на комисијата за да се свика седница на комисијата со цел да се разгледа Законот на бранителите, но претседателката на комисијата повторно не свика седница. И трето е тоа што на секоја наредна седница на комисијата претседателката не им дозволува на членовите на комисијата да го дополнат дневниот ред со Законот за бранителите. Со ваквото постапување се кршат член 62 став 3 од Уставот, член 14 став 1 алинеа 5 од Законот за пратениците, членовите 126 став 2, 131 став 2 и 176 став 2 од деловникот. Со ваквите дејствија, претседателката на Комисијата за социјална политика, демографија и млади, Илире Даути, врз основа на нејзина лична оцена на Законот за бранителите, континуирано постапува противуставно, противзаконски и противделовнички и не дава никаква надеж дека тоа ќе се промени, што е недозволиво и од тие причини пратеничката група на Левица и поднесе интерпелација.